Наместо на познатото светилиште во Горно Градче, овогодишниот собор Мактеон ќе се одржи на дамот кај село Бели, најавуваат организаторите. Локацијата се менува заради временските услови, бидејќи според најавите на метеоролозите, за време на викендов се очекува дошт. Ве информирам и ве поканувам, наместо да одиме на Мактеонот, каде што поради дождовите е многу влажно, патиштата не се проводни, посебно за тракторот што треба да ги симнеме овие казаните, гравот, пиењето и се тоа што треба леп за тој собор, сето тоа ќе го однесиме на Дабот на недела ден, 4 мај се паѓа. Ги има сите услови, значи имаме асфалт до местото на прославата, има манастир, има вода, има струја, потоа има настрешници за 500 до 1000 луѓе и сите оние што ќе дојдат од Македонија и вие како гости, ако вие дојдат евентуално кај вас, поведете ги, дојдете да се дружиме. Целиот програм, минатиот пат што зборував дека ќе го реализираме, ќе биде изведен таму. Космополитскиот собор Мактеони годинава се реализира во 3 дена. Петок е планиран рок-хепенинг на летната сцена на Центарот за култура во Кочани. Во сабота настап на фолклорни ансамбли, а централното случување на Дабот кај село Бели, каде е планирана програма со одражување на спортски игри, аудиовизуелна илустрација, кревање на македонското знаме и обраќање и рецитал на кумот и гостите. Настапки имаат културно-уметнички друштва од Прилеп, Македонска Каменица, Кочани, Охрид и Штип.